dođe pogrebot i sa ili dođe pop, ali on ne sakaše popovi, neće se ništa. I tako sega, prvo, nije iskopa dupkata kako što treba golema. I Saška, majka mi vika, kopač! Šuće pre. Не е добро на тие тројцата, тие тројцата на телефоне кам со Господа да не комуницирате случајно нешто, да не правите нешто шовика, како Да вика. прашате. И врнеше, почна да врне, не ќе човеков мести, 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 не ми ќе да влезе човеков, да викам, кики не зезаш. И ајде влезе едно време. И попот ми вика, погач имате? Имам. Свеќа? Нели треба да ја купиш една свеќа што ти гори 9 месеци. Голема да е. Имам вино. Немам. Немате вино? Викам, не. Леле, заборев. Иди жити све земји од кај Поповски. Он тој вчера умрел на кај Поповски. Ја ме гледаш мене. Од еден гроб на друг идам, взимам виното, извини Поповски, кам утре ќе вратам, се враќам, взимам го, чекам попот, ај побрзо ти, нели он треба тоа да направи, дај го ваму, и се враќам. Поповски, сори. Да. И тоа е, мислам, те, тоа ми направи. Татко ми да ме дезиза до крај, да. Инаку ми... А, не, не, најсмешно беше, најсмешно беше што сестра ми му остава писмо, а викам добро да чита. Нема проблем. И мобилен да му оставим. Ја кој ќе умрам, реков. А мобилен? Не, и мобилен да му оставим, најбо. Ја кој ќе умрам, вака, ќе платам на некој 100 евра. Добро. И ќе му дадам мој телефон, после погреб, да испрати порака на сите. Фала ви многу што дојдовте.